Битката кај Гавгамела била воен судир меѓу македонската војска предводена од Александар Македонски и персиската војска предводена од Дари III, крал на Персија. Ова е една од најголемите битки на античкиот свет и со неа почнал конечниот пат на Персиското царство. Античките извори известуваат дека македонската војска била неколкукратно помала од она на персиците, но тоа не го обесхрабрило младиот Александар да тргне во битка. Оваа битка се случила во 331 година пред нашата ера, во третата година од Александровиот поход на Азија. До тогаш македонската војска извојувала неколку победи над персиците, со тоа пробивајќи се до срцето на нивното царство. Македонскиот крал знаел дека е ова решавачка битка. Знаел и Дари III, кој за да го запре македонското напредување, собрал огромна армија од сите делови на неговото царство. Неговиот план бил со бројно надмоќна војска да ја победи војската на Александар. Двете војски се сретнале кај местото Гавгамела во близина на Мосул, денешен Ирак. Македонците биле поделени на два дела. Со десното крило под директна команда на Александар, а левото на Парменион, кој имал задача да го задржи непријателот додека Александар го задава решавачкиот удар. Во оваа битка Александар употребил толку уникатна стратегија, која само неколкумина во светската историја можеле да ја повторат. Неговиот план бил да повлече што повеќе персиска конница на крилата. Овој план имал за цел да направи отвор во непријателската линија, каде што подоцна би се задал решавачки удар кај Дари во центарот. Како што персиците оделе се понапред и понапред во македонските крила, Александар полека ја изфилтрирал неговата гарда одзади. Персиците го направиле истото, додека не се отворила празнина меѓу левата страна на Бес и центарот на Дари, кога Александар ги пратил своите последни конички резерви против нив. Александар ги отповикал своите придружници и се подготвил за решавачкиот напад против персиците. Под негово водство, тој ги групирал своите единици во форма на гигантски клин со самиот Александар на врвот од него. Зад него била бригада од негова гарда и батальони од фалангата кој успел да ги извлече од битката. Откако процепот во персиските редови бил доволно широк, Александар се втурнал директно со својата конница кон центарот на персиците, каде што бил Дари III. Двајцата кралеви се нашле толку блиску, што Дари почнал да бега, оставајќи ја својата војска во хаос. Со овој потек, битката била решена во полза на македонците. Александар можел да го гони и да го фати Дари, но решил да се врати на помош на Парменион и да си ја зачува војската. По оваа победа, патот кон персиската престолнина Вавилон бил отворен. Персиската моќ била срушена. 1. октомври, денот кога се одиграла битката кај Гавгамела.